Значи, број има 90 секунди за нас, после 90 секунди за вас. Во садот има поеми, поимите се, како што ми јавуваат, песни македонски. Значи, тоа се поимите. Значи, тој што погодува, треба да знае, у случајов јас, дека се песни македонски. Мартина Црта, јас и ти сме сега, имаме 90 секунди, тој што ќе погоди повеќе поеми за 90 секунди, победува. Генерално е тоа тоа. Кажи, која може да тргаме? Многу долари. Така е неодредено. Да, многу долари. Не ти, не факен. Не си ти на ред. Ние сме. Дали може? Почнуваме за 3, 2, 1, сега! Одиме! Око? Не, добро. Авионче. Авион... Риба. Не. Добро, полека само малци, извини. Не, тоа не е тоа. Авионот не, леле, човече. Летај ми, гулаба? Не? А нема гулаба. Летај. Тоа не знам што е. Ветар. Нешто. Чудно е. Река. Не е авион и сломичот, крила сигурно. Песни македонски е поима, човече. Тука нешто во публика. Ајде, одиме следно. Дрво. Плод, среша. Среша, браво. Ајде, иде. Уху! Едно. Добро е, не сме на нула, тоа е добро. Одиме понатаму. Медаља? Не. Човече, добро. Уф, зошто има тој капа? Магионичар, магија. Уху! Два. Уште колку има? 25. 25 секунди, добро, ајде, можем уште едно. Ајде, можем уште едно, ќе погодиме. Три нема да погодат, теорија нема. Усни, усни на усни. Усни како темно мастило од Елена. Еј. Што? Не знам што е тоа второто, левото. Усни на усни? Седо. Усни на усни? Еден. Што е ова? Една усна. Три. Еден бакнеш. Да. Јес! Јес. Добри сме. Значи Ламбе, сеа пратиш, така? Тоа е тоа. Да. Извлечи си едно да имаш да си спремна. Дали да си знаеш како? Дали можеме? 3, 2, 1, почнува! Ајде, Ламбе! Врати ми го срцето. Браво! Срце врати. Местно е негова е песната. What the? Како така? Епа сега не се сите лесни. Ако не знаеш, може да смениш, Елена, да знаеш. Пуши ме. Владо Јанески, муши ме? Не. Како беше таа? Да одам дали. Можеш ако сакаш. Ама погоди, ама не, не точно. А тоа е од кукулена? Не, друга, од друга група. Епа ништо, добро, одиме по натаму. Добро, тој беше пејачот. Опа. Кеш. Кеш колица. Милионерче. Браво! Пробај. Нема како. Уште колку има? Милионерче, бе. Ама не е милионерче, сигурен сум дека не е. Гарант е милионер од Елена е стајано. Не верувам да се до толку да ја пишале милионерче. Не знам. Град, град. Скопје, шо е ова? Појма немам шо. Скопје е тоа, бе, од Лепи сол. Гарант. Бог да чува ова. Две очи. Две очи, две солзи ми капна. Две очи на солзи. Не! Готово, победи! Победи! Дали вие победивте? Ако, нерешено е. Срамно, вие си ги знаете по име. Ама ние по-тешки имавме. Ваши беа песните, што сага да повеќе тоа.